Не, бе. Не, бе, помери. Нека те згази. Значи, ова иде до професијата, нема ништо. Дај. Ајде, Македонци. Ајде, мили Македонци. Браво, бе, Боге. Ајде, војводо. Да ги напоиме. Ја те посетувам, фер, Македониец. Македониец. Што има? Да. Добро. Добро, Македонците. Идеме во Македонија. Да, Македонија. Богче. Браво, бе, Македонци, убај. Е, убај се, бе. Убај Македонци се собра. Здраво. Како сте? Убај Македонци. Музиката не е стигната? Не, сѐ уште не е стигната. Ќе носи некој знаме? Да земам едно твое? Да, ме ќе носи. Кај пркат колата нема треба. Океј. Ај, него Стевче. Ајде. Стевче, братче, зошо, што ми правиш? Здраво. Јас сум Секуловски Петар, иначе од Битолско, живеам во Малме, Шведска. Ова да кажам едно за нашето. Кој е тој што смее и што може сам да го менува името? Без народот да знае, без не. Тоа е сѐ продаени души. Стално биле продаени и за пари, ако треба, тие сѐ ќе продаат. И затоа, народе, земете, соберете се и направите нешто. Може тој да си игра со државата како сака и што сака. Ви благодарам многу ако тоа се успее. Тоа е, еве, вие овие другари имам тоа, се сложуваат со мене исто, си правиме муабет истиот и така. Тоа е сѐ, добро. Името, за името не требаше уопште да се разговара. Да земе некој да му го менува името на државата. Тоа требаше да се води по друга линија. А денеска да дојде некој и да го прекрстува нешто што постоело со илјади и илјадници години, ние сме тука, ние егзистираме и не може никој и нема право, тоа не доаѓа во обзир. И треба народот малку да се дигне и да го реши ова прашање. Со арно, на овој начин нема никогаш да го реши. Него да се откаже тоа и да се оди регуларно преку Обединетите нации. Ќе погоди еден да ме сликат, ќе ојш. А, од Македонија сте вие? Да. Добро, од Данска, од Данска. А, од Данска. За името не сме за менување. Какво менување, бе, ништо. Јунаци, бе. А? А, еве ги. Македонија, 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 Македонија. Сакате вие да кажете? Да живее Македонија! Ајде да сте живи и здрави. Пак Трелеборг, вие сте тука, а? Успеавте да го наполните? Молим? Успеавте да го наполните? Ами, 35. Не, гледаш нешто да шка. Ој, шубаво. На плажа, бога ми. Да, да. Неколку години само викам Јас, дали Ајде, една строфа од едната, од третата и ќе Драгон Стефанио. За време на Киро Глигоров, Фрчковски му понудил милион долари, ако е вистина. Грците, ако го смени името, Киро Глигоров го има пишано во книгата. Колку милиони долари сега Заев има добиено, за да го прави, работи оваа работа. Него не го интересира. Тој државата не си ја сака. Македонија не ја сака. Секој што сака да го смени своето име, не ја сака државата. Нека си го смени тој дома и на неговата фамилија, а не на Македонците. Благодарам. Ние, Македонците од Шведска, сме против законот па за јазици и законот за името. Тие закони не смеат да поминат, тоа ќе биде слом на унитарна Македонија и македонскиот народ ќе преживее голема катастрофа и Македонската православна црква ова. Го молам македонскиот народ да се свестит, да излегуваат што масовно па на протести, а македонските политичари еднаш за секогаш да сватат дека Република Македонија е една, МПЦ ова е една и македонскиот народ е еден. Тука немат промени. Тоа е историјата, така била и така па ќе остане. Ве молам, мир во душата за Македонија и за македонскиот народ и за МПЦ ова. Да, да. Дека не сте за промена на името. Каде сте, Македончина? Каде сте, ај отидовте? За вас плаче мајка егејска. За вас плаче Македонија. Па македонската диаспора во Шведска денеска ја одржува својата манифестација за задржување на името Република Македонија против менувањето на името Република Македонија. Никако, македонската диаспора во Шведска и македонската останата диаспора низ целиот свет никако нема да се согласи со фактот дека името е под менување. Тоа нема никогаш да се прифати. Македонија се викала Македонија, Македонија се вика Македонија, Македонија секогаш ќе се вика Македонија. Нормално дека ние сме Македонци, нема друго име. Амин. Тоа е Македонија. Амин. Да сте живи и здрави. Се собравме денес тука, очекуваме да бидеме нормално и во поголем број, со една единствена цел да го искажеме дека не прифаќаме никаква промена на уставното име на нашата држава, на Република Македонија, дека бараме подитно да се прекинат разговорите или преговорите, иако за име никогаш не би требало да се преговара во Обединетите нации, и бараме подитно прифаќање и признавање на нашето уставно име во Обединетите нации Република Македонија. Ајде сите! Каде сте, кај отидовте? Ој, извинете. Стално плаче мајка Егејска. Јас, госпоџо, се сеќавам, татко ми велеше едно време за нас камшик. Да, точно. Од времето. Од толку луѓе требаше многу да биде. Точно. Доволно тие шират на 500. Едно име имаме, по душа го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Едно име имаме, по душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Мисля да го видиш дедо Ценко. Ела кај дедо Ценко. Името наше е добро, само ние не сме способни. Немаме здрави луѓе кај нас. Овде се бориме, еве, како што гледаш, малце, али не сме сложни. Не знам што да речем. Не би требало никакво менување. Кој смее да потпише за името да го смени денеска? Не би, во обзир нема за тоа да разговар. Што ќе направиме, не знам. Да бидеме здрави, ќе дочекаме, али се надам дека нема да се деси тоа. Што сакаме тоа, не ни го дадоа тоа. Ни го зедоа. Од раце ни го фатија. Ако ние ќе го бараме назад. Тоа е Македонија за Македонците, не за Грците и за овие. Така е. Тоа да знаете сите. За имево дали сме да се смени? Какво менување име, бре? Никакво менување име. Така е. Никако. Ние име имаме. Ќе умреме, а име не менуваме. Така е. Не сме за промена на името. Едно име имаме, Македонија. Амин, амин. Да сте живи и здрави. Вие? Од секогаш сме го имале, ќе го имаме. За секогаш нема мењавање на името. Нема да дозволиме. Генерации пред нас многу се бореле. Ние на децата треба да му оставиме порака дека Македонци се и Македонци ќе останат. Македонецот не е за промена на името и не треба никогаш да биде. Тој што е за промена на името, тој не е Македонец. Благодарам. Да не го смениме нашето име, не на Грци. Е така. Бара жените да не носеле. Стевче. Стевче. Кажи се, ајде, за името дали си? Абе, нема давање името. Кој му доаѓа? А, имате тоа или не стигна? Сакате да кажете вие дека не сте или кажавте? Абе, сина, добро, простете, не знам. Земјо македонска, уважавам те. Земјо македонска. Ајде, народе, пејте на глас! Турско, ромско Македонио, уважавам те.